МЗТ. Не успеа сега додавањето на Ѓуровски за Полутак, на другата страна Маслинко, кој пред неполна деценија играше во спротивниот табор и еве го со забивање откако дојде до одбиена топка, 3 спрема 0 на Шошкиќ, Андоновски, Петков. Одлично ја заврши оваа акција Марин Петков за 30 спрема 18. Дубински успеа да префрлат топката за 8 секунди, но и да загубат. Е, сега атракција на Едвин. Тоа е тоа што ги крева дополнително кошаркарите на МЗТ Скопје Аеродром. Еве ги, цела клупа скокна. Знаеше што следува откако веќе остана сам Дион Едвин. Е, имаме нов тајм-аут, да го слушнеме Горан Самарџиев. 39-22 води составот на МЗТ Скопје Аеродром. И обид за атракција, и тоа како беше успешен. Еве ги Магдевски и Маслинко, реков, во пакет беа, во Пелистер, во пакет се вратија во тимот на МЗТ Скопје, 45-28 доаѓаат по трет пат на овој 28 во ова соочување со најголемиот ривал во историјата на македонската кошарка. Одлични две проигрувања таму во рекетот, Маслинко за Бојан Крстевски, десно беше Петков, еве и сега е за три поени. Е, уште една тројка, 57-30 игра. Ако ништо друго, да го почувствуваат амбиентот против некогаш големиот ривал. Останува голем, меѓутоа не е голем на паркетот, голем е во историјата, а од историја само од тоа не се живее. Еве нова загубена топка. Петков, точно 2 минути до крајот. Нова тројка, 90-59. Е, сега имаме 31 поен разлика. Намалија на 2. Андоновски сега е центар. Петков. И извонредно додавање за забивање на последни 40 секунди. Уште еднаш Марин Петков, две тројки по ред од оваа позиција, се ослободи ова момче.